По 60 години од патрониот празник, Бета Димитриски Брицо, нашето школо на ваков начин го прославува овој празник. Чест ми е и гордост што овие прекрасни луѓе се денеска присутни, иако се во мал број поради ситуацијата и пандемијата. Јас им благодарам на нивното присуство, на сите генерации на мојот град, на жителите на градот Делчево, им посакувам многу здравје и понатаму ова наше училиште, од ова наше училиште излегуваат генерации кои што ќе го градат и изградуваат овој град на уште повисоко ниво. Денешниот ден е 60 години јубилеј на Средношколскиот училишен центар во Делчево, кој што претставува своевиден празник и за нашиот град. Овој јубилеј, оваа историја е успешна, која што воспитно-образовната традиција 60 години ја испишува, а сето тоа е со многу испишани дневници во училиштето, многу испишани тетратки, многу прочитани книги, многу генерации и генерации ученици кои што произлегле од ова училиште, но и многу професори кои што дале значаен белег за растот и развојот на ова наше средно училиште. Денешниот ден од 60 години постоење на училиштето покажува дека овде поминале генерации и генерации на ученици кои што биле многу успешни во своите професии, познати и секако дека дале значаен придонес во целокупното општествено, политичко, економски систем во државата, а тоа всушност значи и успех на средношколскиот центар овде во Делчево, но и покажува дека Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо има своја успешна формула за да воспитува, за да образува, за да создава, за да гради млади луѓе кои што можат да се фатат во костец со проблемите во времето во кое што живеат. Еве, јас оваа прилика сакам да ја искористам, да го честитам јубилеот, да го честитам патрониот празник на директорот на училиштето Љупчо Прачковски, на сите вработени во училиштето и да им посакам уште многу јубилеи, многу успеси да имаат и да продолжат да бидат гордоста на нашиот град, на нашето Делчево и да се здрави и живи и понатаму да се гледаме во подобри времиња.